Обичајот Мартинки. Приказната за баба Марта и пролетта. Баба Марта е единствената сестра помеѓу 12 месеци, а името ѝ доаѓа од латинскиот збор Мартиус, според месецот кој го добил името по римското божество Марс. Кога во римско време и било одземено првото место во календарот и пред неа биле додадени нејзините браќа Јануари и Февруари, таа се налутила и станала непредвидлива. Токму поради својата променлива природа, месецот март во народните преданија е представен како баба Марта. Таа е символ на пролетта, на будењето на природата и бидејќи е митски лик, имала посебно магиско значење во древните култури. Со доаѓањето на баба Марта, односно пролета и будењето на природата, се поврзуваат многу обичаи, меѓу кои и обичајот Мартинки. Што се мартинките и колку се стари? Мартинките се рачно изработени амајлии од црвен и бел усукан конец, кои што ги подаруваме на луѓето кои ги сакаме и кои ни се блиски. Се смета дека ги штитат од зло оние кои ги добиваат како подарок и притоа им носат многу здравје, радост и среќа во годината која доаѓа. Не може со прецизност да се утврди староста на овој обичај, бидејќи станува збор за традиција која има древно потекло и во себе носи различни верувања. Овие верувања се поврзани пред се со црвената и белата боја, кои се поистоветуваат и со боите на пролетта, период кога цветаат дрвјата и се зголемува плодородието во природата. Бидејќи порано нова година паѓала на 1 март, овој ден од календарот символично се зема како граница помеѓу зимата и пролета. Со тоа се означува и преминот од зимскиот во летниот период, кога се зголемува денот, а долгите зимски ноќи се преточуваат во топли пролетни денови. Токму поради тоа, обичајот со мартинките се празнува секоја година на 1 март, по новиот или на 14 март по стариот календар. Во народниот календар овој празник е познат под неколку имиња: Марта, Првна Марта, Баба Марта, Мартиден, Летник и слично. Каква е символиката на мартинките? Основната символика на мартинките доаѓа од преплетувањето на белата и црвената боја, кои означуваат здравје, прочистување и заштита. Ова преплетување на двете бои во природата се смета како услов за хармонија и плодност, и затоа во поширокиот балкански регион мартинките се представуваат и со фигури на момче и девојче кои што се гушкаат. Покрај овие две, на мартинките можат да им се додадат и други бои, како темна зелена или сина боја. Исто така, на нив може да бидат прикачени разни украси и додатоци како мониста, парички или фигурики кои ја дополнуваат символичката порака на овие традиционално црвени бели украси. Црвената и белата боја се многу чести во природата, а ги има и на балканските традиционални носи во скоро сите држави и региони каде се носат мартинките. Како да си направиш мартинка? Најди материјал од црвена и бела боја. Може да биде волна, волница или конец кој има различна должина и дебелина. Потоа усукај ги нитките и врзи ги на краевите да не се одмотуваат. Можеш да вметнеш и други бои и да прикачиш разни додатоци и украси по желба. Ако се решиш мартинката да има плосната форма, можеш на позадината да прикачиш игла и ќе добиеш брош, кој може да се носи како моден детај. Потоа мартинката подарија на некој драг и посакај му од се срце многу здравје, љубов и успех во годината што следува. Од кои материјали можеш да си направиш мартинка? Мартинките може да бидат изработени од најразновидни материјали. Во минатото, мајките и бабите најчесто ги изработувале мартинките од природни материјали како волна, памук или разни конци од лен и коноп, кои што можеле да ги најдат во својот дом. Тие некој пат се правеле по пат на плетење и шиење, а денес се употребуваат сите современи материјали и техники.
Мартинка може да изработи секој, но најчесто ги прават вешти ракотворци, а во некои држави постојат и фабрики за нивна изработка. Како дополнителни украси во последните децении се употребуваат дрвени, метални и пластични монистри, но и додатоци од други материјали. Каде и како се практикува обичајот мартинки? Обичајот мартинки е распространет на голем дел од територијата на Југоисточна Европа, но најмногу во Северна Македонија, Бугарија, Романија и Молдавија, како и во северниот дел на Грција и во делови на Србија. Во различни држави овие амајлии се нарекуваат со специфични имиња. Мартинка во Македонија, Мартеница во Бугарија, Мартишор во Романија и Молдавија, Мартис во Грција или Верорија во Албанија. Овој обичај ни ги доловува знаењето и вештината на изработка, носење и подарување на традиционален народен украс, кој се носи на телото како амајлија. Според традицијата, мартинката се изработувала вечерта спроти 1 март, на самиот празник пред изгревот на сонцето. Во минатото со мартинки се украсувале не само луѓето, туку и оградите на дворовите, рачките на вратите, а се прикачувале и на животните, затоа што се сметало дека имаат магиска моќ, оној што ги носи да го штитат од лоши работи. Како се носи мартинката? Носењето на мартинката кај различни народи и во различни региони на една држава е најразновидно. Оние кои ја добиле на дар мартинката, најчесто ја закачуваат на облеката или околу гуждот на раката, но може да биде прикачена на било кој дел од телото и го штити од зло оној кој што ја носи, се додека не се појават првите знаци на пролетта. Постои верување, ако мартинката се носи околу зглобот на раката, таа не треба да се гледа, за оној кој што ја носи да биде заштитен од силното летно сонце. Зависно од локалните традиции, носењето на мартинката трае од неколку денови па до неколку недели во текот на месецот март, се додека не почне да цвета природата. До кога се носи мартинката? Во сите држави каде што се практикува овој обичај, мартинката се носи додека не се здогледа првиот штрк или ластовичка. Потоа, таа се симнува и додека се замислува желба, најчесто се закачува на гранките од првото расцветано родно дрво. Постојат локални варијанти на Балканот каде што мартинката, наместо да се закачи на дрво, се фрла во река или пак се става под камен. Ако потоа под каменот се појават црви, се верува дека годината ќе биде родна. Денес мартинките може да се купат во продавница, во разни бои, форми и со најразновидни приврзоци. Ако порано, тие биле поврзувани со верувањето дека на магиски начин се предизвикува возобновување на природата. Во наше време, тие се знак на радост поради доаѓањето на пролетта и гест на дарување преку кој го покажуваме вниманието и почита кон другите. Обичајот мартинки – културно наследство на УНЕСКО. Од 2017 година, обичајот мартинки е впишан на репрезентативната листа на Светското нематеријално културно наследство на УНЕСКО. Апликацијата беше поднесена од страна на Северна Македонија, Бугарија, Романија и Молдавија, бидејќи оваа традиција најмногу се практикува во овие 4 држави. Во секоја од нив постои локален носител на обичајот со цел да едуцира, да го презентира и да го чува ова наследство од заборав. Носител на обичајот мартинки во Македонија е организацијата Хаемус, чиј што тим ја спреми и обликуваше оваа читанка за деца.